и осветија ова вода. Со поздравот Бог се јави, на вистина се јави денеска, православните верници го празнуваат водици, денот кога Синот Божји бил крстен во реката Јордан. Студената вода на Вардар не ги исплаши 140-те пријавени кандидати за пронаоѓање на Светиот Крст, а се верува дека оној кој прв ќе стигне до него во текот на целата година, ќе го прати добро здравје и берикет. Оваа година крстот заврши во раците на 25-годишниот Христијан Нимевски. Родителе, во глас свидетелство ваше тебе, возлюблена год я сына именуя, и дух Боведе голубине. Верниците кои денеска ги анкетиравме велат дека овие празници се моменти кога треба да бидеме сплотени. Многу сум задоволна, права христијанка сум и само така нека продолжам. Христијани сме многу, само треба да се соединиме. Дали у нашите глави можеме да го сочуваме македонското достоинство, верата, нацијата, јазикот, културата, историјата и така натаму. Дел од посетителите беа гневни кон организацијата, бидејќи мостот Слобода беше под големо обезбедување и затворен, па не можеа да ја следат манифестацијата. Имаше и такви кои, иако беа присутни, чинот на фрлање на Светиот Крст го следеа на мобилни телефони преку директен пренос. Да беше улицава пуштена, пошироко, па да имаше тука, одека се е како блокада оде, и ништо, од овде бяме, ама само слушаме тоа и... Па гледав малку од кај тој мост, малку видов кога го фрлија. Во духот на православната христијанска традиција, денеска беа осветени водите во повеќе општини земјата, а со овој празник завршуваат не само 12-те некрстени денови, туку и циклусот зимски празнувања, во кои спаѓаат уште и свеченостите поврзани со Бадник, Божик, Нова година, Василица и други празници.